Здраво, дичиня! Я съм учителка Ирци от приватната детска градинка Little Me International Preschool в Скопие. Динес края с нисъм сам. С мене имам две другарчиня, кои се викат Мими и Мат. Мими и Мат са имат едно много важно прашение до вас. Сака да ви прашат дали си ги миете лицето и ръцете всекое утро. Да! Браво, дичиня! Мими и Маца истовременно са тука да ви разкажат една приказна. А вие ви с приказната треба да научите много нови работи. Приказната им се вика чисти рачиня, здрави дечи. Дайте сите заедно да слушаме, што има да ни кажат на нас овие две другарчиня, Мими и Маца. Мими, каде си? Айде, ке задоцниме за во градинка. Мими! Што викаше толку гласно, да ти кажам ритнав от кревето ти виднаш дойдов тука. Па зарем не си ги изми прво лицето и рацете? Не, па зашто да ги мием? Па јас и така во градинка цела ке се извелкам од глава до пет. Од боички, од храна, од пластелин, од се... Мими, па секое утро ти кажувам, дека прво кога се станува се мијат лицето и рацете, а потоа се прави се останат. Добро, сега одма ке ги измија. Еве, готова сум. Мими, а да те прашам, зошто ти се толку кафени за пчињата, да не ти се сите тебе расипани? А, не, маца, па јас... Синој ке изедов цело чоколадо и најверојатно куцките од чоколадо ми се залепиле за зъбчињето. Ништо страшно. Мими, па зарем сега, која ги миеше лицето и рацете, не си ги изми зъбчињето? Не, па зошто да ги измија? Јас до вечер сигурно уште 10 чоколади ке изедам. Мими, ајде, те молам, ке задоцни ме за врадинка. Изми си ги зъбчињето и дојди. Добро, сега. Ева. Готова сум. Сега сум чиста. Мислам дека се си измив на мене. Мими, а си ја ищеш ли косата? Виднаш се враќам. Иве ме. Спремна сум за во градинг. Ајде да ми дадеш раче и да отиме заедно во градинг. Мими, е сега на вистина претера. Јас ке те оставам тука. Затоа што Мими... Во градинка не се оди со пижами. Виднаш сега ке се облечам, почекам. Не те чекам, јас одам. Ама те молам, маца. Те молам, почекам и виднаш ке се облечам. Мими, плачката, маца, пречлата. Мими, плачката, маца, пречлата. Плачка, пречла. Мамо! Дичиња, зошто се карате? Мими, ајде да ми каже што е работата. Мамо, мене маца ми каже дека сум плачка и не сакаше да ме чека да одам со низа во градинка. Јас само сум мала. Мими, што е работата, Мими? Мамо, да видеше каква беше целата бушева кога стана како вештерка. Целата беше несредена, навистина многу ме исплаши. Па зарем не знае дека треба да биде средена за да се оде во градинка? Дичиња, ајде да ме послушате. Мими, драга, да ти кажа, кога се станува наутро, прво се мија лицето и рацете. Потоа се чишла косата, се мија чињата, се облекува и потоа се седнува на масичката да се појадува здрава храна, Мими, а не чоколада. Кога ќе се појадува, се оди во градинка заедно со мама и со тато. Договорено, Мими? Да, се договори. Маца, а ти, бидејќи се поголема сестричка, поголемите, секогаш треба да им помага на помалите. Тоа да ти биде јасно. Не треба да ја задеваш, Мими, затоа што таа е малечка и се уште не ги научила хигиенските навики. Но се надевам дека ти ќе ја помогнеш и Мими напредо ќе свати се. Ајде сега да се гушнете и да седнеме да појадуваме и да одите во градинка да се играте и да се забавувате. Ете, дичиња, слушнавте што ни каже наше другарчиња Мими и Маца. Ајде ние заедно да повториме ни с оваа приказна што се не научија Мими и Маца.
кога стануваме наутро, прво нешто што правиме е си ги миеме нашите раце и нашето лице. Ги миеме силно и долго со сапунче, за да немаме бактерии на нашите рачиња, да бидеме секогаш здрави и чисти. Потоа ги миеме нашите запчи. На нашата четка ставаме паста и ги триеме силно запчињата, се додека тие не светнат и не станат бели. Потоа, да не заборавиме да не бидеме бушави за воградинка, ја чешламе нашата коса со чеша. Потоа, мама, ако е расположена, може да ни сплета некоја плетенка или да ни врзе две рипчиња, како Пипи долгиот чорт. Следно, се облекуваме. Нема да одиме како Мими во пижами во градинка. Облекуваме нешто по наша желба или нешто што ни го одбрала мама. Потоа појадуваме. Да запомниме, многу е битно да се појадува здрава храна. Значи да јадеме многу овошје и зеленчу, за да бидеме здрави и да пораснеме големи, а не да јадеме чоколади како што јадела Мими, па која ќе станеме наутро за пчињата на место бели да не бидат кафени. Котра убаво ќе се најадеме, одиме во градинка. Никогаш во градинка не одиме сами. Одиме за раче со мама или со тато. Или, ако имаме постар бато, можеме да му дозволиме и него да не однесе во градинка. Во градинка многу се забавуваме, си играме со нашите другарчиња и истовремено слушаме нашата учителка. Но, кога се враќаме дома, прво нешто им раскажуваме на мама и на тато како сме си поминале во градинка. Ако учителката не кажела некоја песничка, треба на мама и на тато да им ја испееме. Потоа и дома може да си играме. Има многу едукативни игри, кои што дома можеме да ги оствариме и да ги исполниме. Имаме и многу сликовници и многу книги, кои се интересни за деца. А затоа може мама или тато да ни прочитаат никоја која ќе си дојдеме дома од градинка. Кога ќе го направиме сето тоа, се капеме. Со сунѓерче, со сапунче, со шампунче во нашата када, за да бидеме чисти. Облекуваме пижамчиња и слегнуваме во нашето кревече. Легнуваме многу рано, за да имаме време доволно да се наспиеме и да пораснеме големи. Ето така. Ајде сега може малку и да си играме. Дома, мама може да ни даде малку грабче. И на првата слика имаме празен простор во кај устата. И можеме, место запчиња, да залепиме грабчиња и со помош на четкичка да учиме како треба да се четкаат нашите запчиња за да бидат здрави. Потоа, за втората активност потребно ни е слика. Да нацртаме едно човече и косичката да направиме од волница. Мама да ни даде чешле и да пробаме како се чешла нашата косичка. И на крај, за да учиме, кога Мими направила грешка, кога јадела многу чоколад, па незините запчиња биле кафени, истовремено незините запчиња биле многу тажни. Тажно и сретно запче се вика оваа активност, може да направиме слика од две запчиња и да залепиме. Што смееме да јадеме, а што не смееме да јадеме за нашите запчиња да бидат здрави. Значи, кога јадеме банана, кога јадеме портокал, кога јадеме зеленчук, брокула, зелка, домат, тогаш нашето запче е многу сретно и насмеено. А доколку јадеме чоколади, бомбони, торти и додека пиеме газирани сокови, тогаш нашето запче е тажно, затоа што може во брзо време да се расипе. Ете така, дечиња, ви благодарам што ја слушате и оваа приказна. Се надевам дека ги научивте вашите хигиенски навики. Треба да ги практикувате секое утро за да бидеме здрави. Се гледаме ние во наредна прилика со нека нова приказна, за да можеме да научиме нешто ново вака низ приказните. Ви благодарам многу, се гледаме во следна прилика. Чао, дечиња!